Здраво, другарчиня, и от мене! Другарчиня, много сме възбудени, що по-бързо да го обявим името на нашето зазълче! Да знаете, много размислувавме и навистина ни беше тежко да одлучиме за тоа што вие дадовте много креативни и убави предлози. Да. Не беше воопшто лесно да си избериме. Но, еве, сега ќе ви го кажеме. Подготвени? Може? 1, 2, 3! Се вика Зази! За! Зи! Да. Решивме да се вика Зази. Знаевме дека и нему ке му се допадне. Здраво, Зази! Ете, толку од нас за денеска. Ке се видиме наскоро со многу нови интересни работи. Да. Нема да ви откриваме многу. Само ке ви кажеме дека ке дознаете што прави Зази кога ние сме на училиште. И уште некои други работи, но тие не се закажување. Довидување, другарчиња! Довидување, другарчиња! Здраво, другарчиња! Доколку ви се допаѓаат моите содржини, кликнете на купчето во долниот десен агол и следете ги најновите објави од светот на Биби! Чао! За дараво, другарчиња! Доколку ви се допаѓа каналот на мојата најдобра другарка Биби, кликнете на копчето во долниот десен агол и следете ги најновите содржини од светот на Биби. Јуперипи!